Трговец измамник и ги собрал последните пари на пензионерката Летка Атанасова од Штип. Атанасова уште во септември во на неа блиската продавница нарачала керамички плочки за да го реновира купатилото. Но повеќе од 8 месеци по нарачката нема ниту плочки, ниту пари. Дека да ми дадат на три пати, нели, да купам плочки. И речеа, нема проблем. Првиот пат даде 9000, вториот 5000, третиот пат 3000. И да ги донесат плочките требаше. А евај месец, а онај месец, и сега више од девети месец, кој месец сме сега, ќе направам година. Не можам ни плочки, ни пари да добијам. Во меѓувреме, барајќи решение за својот проблем, таа констатирала дека плочки и пари трговецот должи и на други. А има, има и баш изгледа на тај што треба да ми лепе човеко, имам го и бројот од него, него го закачил 700 евра. По своите пари, последен пат Атанасова била вчера, па откако дефинитивно сватила дека за реновирање на купатилото ќе треба нов буџет, приказната ја раскажува јавно и со порака. Друг пат ти, мислам, за тоа сакам и да го снимете и дуќано. Други, па тука кај Промајата у Горно Мало, за да не бидат измамени и други. Исто како и измамената жена, и Телевизија Стар се обиде да го пронајде трговецот со керамични плочки, чиј дуќан е во оваа улица. Секако, него го немаше, а соседите позади камера ни рекоа дека тој во изнајмениот дуќан веќе одамна не дошол. Колкумина и за колкава сума освен нашата соговорничка се измамени, засега останува нејасно.